Синоќешните и денешните врнежи од снег го отежнаа движењето на возилата и пешаците. Надлежните служби се континуирано на терен и сообраќајниците во Кочани се одржуваат во проодна состојба. Расфрлани се песок и сол, а секаде каде што имало можност поминала механизација за расчистување на снежната покривка. Активностите започнаа од вчера напладне по најавата за временските услови што претстојат. Работевме до 22 часот, а продолжуваме и денеска. На терен се екипи на комуналното јавно претпријатие Водовод, кои што ја одржуваат состојбата во централното градско подрачје, на тротоарите и пешачките мостови. Со соодветна механизација се чисти снегот и се посипува песок и сол, а на другите коловози во градот, особено таму каде што фреквенцијата на сообраќајот е поголема, соопштија од Одделението за уредување на градежно земјиште во општина Кочани. Екипи на комуналното јавно претпријатие Водовод ги одржуваат јавно-прометните површини и повикуваат во вакви околности граѓаните да се придржуваат во расчистувањето на снегот кај своите приоди. Критични се и високите зони во градот, а тежното е расчистување на улици, каде механизацијата наидува на шахти повисоки од асфалтот, на сложен терен за пристап, но и таму каде е оневозможено да се помине поради паркирани возила. Комуналните служби апелираат возачите и граѓаните да овозможат приод за да може снегот да се расчисти. Во проодна состојба се и врските со сите полски патишта и планински села во Кочани. Македонија пат го расчисти и го одржува прооден патот кон Пониква, а со механизација дава и регионална помош. Сите служби се меѓусебно координирани и работат според дневен план и активности кои во голема мера зависат од самата временска состојба. Сообраќајната полиција апелира учесниците во сообраќајот да се однесуваат внимателно, да се почитуваат прописите во зимски услови и да се користи зимска опрема.